Не, тамане. Че вака се таки пребројаме 200, 400, 600, 1000, 1200, 1400, добро, значи ке има нешто за јадење, 1600, 2000, 2200, 2 и ке има и за спиење, 2600, 2800, 3000, 3200, 3400, 3600. Славјанчо не стига за кредито пари бе. Де и уште по една стотка земи му, 300 нека биде. Влезница. Заклучи вратата, кај катанец. Иначе добро вечер на сите. Фала ви што дојдовте. Шо ќе ви кажувам вечер, јас уште од сега не знам, ама тука сум дојден да ве нервирам сите. Кеф ми е вака кога ќе нервирам луѓе, да. Многу битолчани гледам тука, вона појќе битолчани од Скопјани. Имаме тука права да си побараме менаџер на кафичот, 20% од персонал да ни биде битолски овде и газда ќе мениме. Славјан, фаќај се за анцер. Одам Кавадарци на настап, прв и последен пат, и таму демек, знаеш, да ти останат парите за дома, да ти остане нешто да не фрлаш на трошоци, ќе спијам кај еден кум. И кумот ми вика, дека си бе да тебам. И малце са те фаќа тебе срав тука, ама ајде, од култура ќе одиш, кумот, 1000 в джеп. Влези, не, влеви не се собуви, ајде. Ајде, влези. Ке ми се најдат тие пари, де наплатимо регулирај Славјан, јас ке му кажувам. Патиките слечи ги, патиките. Славјан нека чисте шо го ебаш. И да, одам кај кумот демек за да не плаќам за спиење, да не плаќам хотел, и кумот ми вика дека си да те ебам. Малце од култура ќе преќутиш еднаш. Ама гледаш секој турспорт, да те ебам. Ајде го трпиш се до тој и сад ти вика теа дека ти е собата горе, оди горе да те ебам, ајде. Не мора да ме ебеш, ке си плата 1000 хотел, нема врска. Ако има хотел во Кавадарци, не знам. Да нема од Кавадарци некој. Добро и да има не е закажување. И ајде ке си го платам хотело, са за 1000 педер, нема да станам за 1000 педер, фаќам такси, таксисто ми вика дека да те ебам. Остај, нека ме... вака че, фати ми мене во кадар, ајде. Ако сакаш 1000, можеш ми ги цицки, немам некој цицки, немам прслука, ме можеш, ке се најде. И ти влеви, не се собуви, ајде, влеви. Шо прави вај Славен, Господ знае. И му викам на таксисто, барем 1000 ке ме остави, кумо нека ме еби, ако морам да бирам нека ме еби, кумо барем 1000 в джеп ке ми остане. Добро, ајде Кавадарци поменува, одам во Берово. Стендап ќе правиш во Берово, се јавувам во Берово, пробвам некој кафич да го најдам, од кафичот мене ми викат, тоест не ми викат, нема мрежа. И се јавуваш во T-Mobile Струмица, од ја најблиско до Берово, добро, зошто не му пуштите, нели се тие луѓе, бе, нели се луѓе да му пуштите и на нив таму струја, да му пуштите интернет да имат, како ќе воспоставам контакт? И таја ми вика од Струмица, појќе ни се исплаќа нас да ги викниме тие 5 души што останати во Берово, во Струмица стан да му купиме и да ги поврзиме на интернет, отколку ние за 5 души сега тука кабли да местиме, жици и бандери. Ти од Берово не си. Добро, ти си од Дебар Маало, али во претходниот живот да не беше. И ми вика, ајде сега, не му се исплаќа, ќе одам до Берово за тие 5 души, 5, ќе му ги земиш парите, ќе имаш еден настап, тие гајле. Одам до Берово и таму на таблата тука Tego е Берово, 40 км, тука е Кавадарци, тука таму. Имав двојка географија со врски, не ја знам цела карта. И пред Берово на таблата пише: Општина Берово има потреба од жители. Заинтересираните кандидати своите CV да ги достават во Општина Струмица, оти во Берово, нема кој да ги разгледа. Нема врска од Берово, пропа настапот, му се јавам на Славјан, тој дека од Кратово имал некои пријатели таму, му викам, добро, 4 души сте во Кратово, де некако да направиме, сигурно со сите знаете таму, 4 души, де некој газда на кафич, оди види, оди кој ќе сидиш. Ми вика, не си идам, јас не одам во Кратово јас. Има многу комарци сега. Па нормално дека ќе има комарци во Кратово, оти тие што се дојдени од Виница во Кратово се преселени, оти во Виница нема што да каснат. Немој да се запишуваш средно, немој да се запишуваш факултет, прави нешто што ќе ти се најде во живото, 4 години средно, 4 години факултет, за џабе ќе ти бидат, верувај.
Земи потроши го времето на некоја уба инвестиција, пример за члени се во партија, во СДС за члени се сега. Сега е времето да се зачлениш во СДС, брат, вервај. Сега кога не ги гласат од дома, вака кој изгубија, сега сите бегат од СДС одат во ВМРО, сега ти зачлени се таму и почекај, ама види сега, место да учиш 4 години средно, 4 години факултет, луѓето сега ќе се мени ВМРО, ќе владај, а ти за тоа време ќе бидиш во СДС, сам ќе бидиш во штабо, нема никој да те нервира, клучот во штабо ќе биде од тебе. После 7-8 години, луѓето некако изненадно ќе му дојде дека ВМРО кради, дека ВМРО си исти курац, ќе бидат разочарени од ВМРО, ќе сакат да ги паднат, еве ти е шансата во СДС, луѓето ќе речат, брат, дека ти си бил од времето во најтешкото во партијата, кога немало никој, еве ти директор, немој за глупости да си го трошиш. Вервај, оние што ги гледаш на телевизија не се попаметни од тебе. Вервај. Ти во една кафана и сега во кафаната оди Андријана Алачки. Да свири. Тој во тоа селото од кај шо е, 5 души, сите 5 души машки, една жена, мајка му. Жена нема видена во животот, се заљуба во Андријана Алачки. Тој тогаш 5-16 години, Андријана Алачки 30 години. И се заљуба во жената, и тука тој дур се чисти, тука со ајнцерот се пеј, ова го препознава дека има добар глас за пеење и го вика на бината. Наумче, дојди вечер испе една песна со мене, Наумче пеј песна и тука му почнува на Наум Петревски кариерата. Да не му сте керки вие нешто родни на Наум Петревски, па тужба да јадам. Не, добро, да. И како и да е, тој се заљуба во Андријана Алачки, пеат заедно и после пење друг чекат овде да ги исплати газдата менаџеро. Овај пробва да е слапа, тука исто како на Тома филм, вака му се доближува таман да, значи прв пат миен заби после куз неколку време, последен пат се пиеше заби кој требаше да оди на забар 2 години пред да си мие вечер заби, таман да е слапа, му вика, Наумче, ние не се лапаме, само пејме, немеше работа и љубов. И нема врска, Наумче оди да пеи сегде со не, оди да пеи на Фолк Везваландово, оди да пеи на Пифтијада, на Шамаријада, оди да пеи на Пастрамаилијада, кај што оди Андријана Алачки, оди и тој да пеи, прави кариера, човеко. И станва Наум Петревски. И таман сега една вечер тука да пеат, таја му заминува го напушта, и Наум Петревски паѓа во депресија. Исто како што падна Тома за Сузана Арменолич. И паѓа во депресија, паѓа и тогаш му оди кариерата, му оди, знаеш, болен, тој има мотивација да пише песни. И едно време се запознава со Сузана Гавазова. Значи старата љубов помина, ја забори Андријана Алачки, сега тој се заљуба во Сузана Гавазова и се дружат активно. Идат избори. Наум Петревски пеј за ВМРО, Сузана Гавазова пеј за ВМРО. Кампањата заедно во Делчево, заедно во Могила, заедно во Струмица, тој се заљубва. Од ова му е трета жена што има сега веќе видено на 35 години. Првата беше мајка му, втората Сузана, ова му е трета жена што има видено. И сака да му каже дека му е многу уба. Таман да му каже тука, знаеш, овде пред да почне митингот, овде го спремат Мицковски, го спремат овде некој Гордана Силјановска ја разбудват од спиење. Таман тука да почне митинг, овој му вика, имам да ти кажам нешто. Значи цела кампања тој соберва сила да му каже нешто на Сузана и му вика, Сузе, имам да ти кажам нешто. Чекај, после ќе ми кажи сега да видиме Мицковски на митингот што ќе кажи. И овој додека пробва да му смени темата, Мицковски кажува за дека ќе го вратат името, ќе го вратат Солун, минималната плата 1200 евра, просечна плата 5000 евра, одма сега нова фабрика, Google идат, еден иди, друг иди, нема везе. Заврши Мицковски, де са јас да ти кажам нешто? Не, пред да ми кажеш ти нешто, имам јас да ти кажам нешто, тука на сите да ви кажам. И Сузана Гавазова му кажува, тој таман сака да му каже дека е заљубен, та му кажува, си најдов од Шведска, ќе се мажам за него. И тука Мицковски аплаудира, Гога станува од спиење, не знае што се дешава, и та аплаудира му, таа му честита крштевка, овие свадбата, крштевка грешно разбра, нема везе. И овај му вика, Сузе, да знаеш, јас тебе на свадба не ти идам. Оти бе не ми идиш, еве сега хонорар имаме, победив ме на изборите. Шо појке, имаме пари, ќе земиме пари, шо пееме за партијата. Не е до поклоно, не е до... Абе, ако немаш пари, ако имаш кредит за враќање, кажи, не мора поклон. Доволно е да дојш чест да ми направиш. Абе, не е за поклон, не е за парите. Јас свадбата твоја малце поинако ја замислував, Сузе. Не можам да те гледам со тој швеѓанец кој што се мажиш.
Исто како овој што му кажа на Сузан. Истото. И така Наумче Петревски продолжва да пее, продолжва да пие, но време му вика, идат са следните избори, локалните идат. И на локалните избори пак по некоја случајност пеат двата за ВМРО. И овој му вика, Сузе, не можам, без тебе дај еднаш барем да се слапаме после оди со тој швеѓанецо. Не можам така, ама те молам, не можам. Науме, уште еднаш нема да ме видиш во живото, ќе те видам од утре во Делчево митинг имаме. Нема поќе да пеам за ВМРО, за СДС ќе пеам. Нема да пееш за Жими се ќе пеам. И едно време Сузана Гавазова се изнервира и му вика на Мицковски, јас откажувам, нема да пеам за ВМРО поќе. И тука Спасен Селјановски тој пее за ВМРО, оди да ја врати назад. Сузе, застани! Сузе, абе не ќе одам во СДС да пеам. Сузе, застани, те молам, Сузе. Абе чекај, ама нема шо, иди ќе ми дат пари овде. Абе чекај, го вработија брат ти во државно решение, нема земење, застани, Сузе. Сузе, застани, те молам, за брат ти барем, остај го науме, за брат ти. Го пикнаа да работи во државно. Решение нема земење, ќе го избркат одма. И таа се врати тука и го трпеше, и така тие беа тажни додека пеа, сите пеат, ја стагувам, ќе испеев ова песна малце на Битолски, ама ќе ми степате тука, нема везе. И така Наумче почнува да пие, станува хроничен алкохоличар и ги пиши на јубаите песни, тогаш дур пие, ја пиши Одит звездо, ја пиши Жал за Деспина и сите песни така. Колку е лесно еден филм да го крадиш ако не можеш да го смислиш. Јас на која година не гледав Евровизија, последно гледав Тамара кој беше на Евровизија и ми кажа еден другар што редовно прати Евровизијата, дај бе брат, види ја вечер Евровизијата, вервај с мене, тоа нема поќе местинки како порано победва е само педери. Вервај дека не си сега само педери и ајде јас во право си отворам, пуштам Евровизија и во право, не биле само педери на Евровизија бе, имало и по некоја лесбејка. И, значи, Евровизија, дур беше Македонија, беше нешто многу интересно. Како одеше секоја Евровизија на Македонија? Порано, публиката, значи, гласаше на телефонски пораки кој од Македонија да оди на Евровизија. Ама арно па дека народот не знае да гласа, што е право, и му забранија да гласа народу, има паметни луѓе гласат кој да оди на Евровизија. Оти народо реално не знаеше да одбери песна. Пуштат еден, изгуби. Пушти втори, изгуби. Резил до резил. Не знае народо да одбери. И во право себе, народо не смее да му се дај. На овој народ не смее да му дадат право на гласа. Значи народ, што гласаше за да има, и што верваше дека ќе има формула, патека за формули, и што верваше дека ќе има бесплатни автобуси, треба да му се забрани да гласа. И само појако да почнеш, покачвај му сметки, покачвај му кири, намалвај му пензи. Така треба за овој народ. Дека народот не знае да гласа, после почна едно стручно жири да ги бира кој да оди на Евровизија, многу стручно жири, собрани професионалци, тешки експерти од музиката. И на жирито председател еден многу стручен лик. Жирито го води председателот на жирито, што по некоја случајност е член на ВМРО ДПМН во Гевгелија и е директор на Македонски шуми. Многу стручен лик. Председател на ВМРО ДПМН е ОК Гевгелија и директор на Македонски шуми во Гевгелија. Тој е таму главен и многу интересно ги бират луѓето, многу лесно се бира. Знаеш, кога си професионалец, многу лесно ќе одбериш кој да оди на Евровизија. Да го пуштиме овој бе да оди мојот. Многу бо знае да пее внукот на секој. Кога да се собереме на Свети Никола, тој пее. Да го пуштиме, што викате вака, добар, а? Не ве бендисва. Што има врска, нека оди тој пати. И, значи, Евровизија Македонија одстално. Од почетокот кога се појави песната, ние сме фаворити на сите македонски клелници, Македонија е фаворит. Кои се шансите за Македонија? Значи, пеачот го представуваат како легенда, како најдобар, ја има славата, прв пат фаќа женска во живото, му прати интервјуа на секоја телевизија, емисија за готвење води, оди кај Андријана Лачки и тој да готви, оди кај Александар Насител Нутринска, оди кај Роберт, тој ја има славата веќе. Прв пат ваќа женска, тоа веќе го кажав, и сега Македонија е фаворит, песната негова се шири побрзо од порновирус. Кај што ќе прицниш на она, Маја на 2 километри сака да се еби со тебе. Кога ќе накли, побрзо се шири песната негова, станва хит, сите ја знаат, сите ја пеат, ако песната нема две чисти. И сега, откако ние сме веќе фаворити, откако се знае дека ние ќе победиме на Евровизијата, друга мака да му еба мајката. Македонија ќе победи, што ќе победи.
Кај ќе ја правиме в година Евровизијата? Кај ќе ја правиме в година Евровизијата, не знаеме, сала немаме, можеме врска ќе изградиме. Го ветва Тито са пред избори, в година за победата, сала ќе изградиме. Нема везе. И оди Македонија на Евровизија, пеј шо пеј нашиот представник. Најчесто Евровизија трај 4 сати. Гледаш првите 2 сати македонецо го нема, од 30 држави македонецо 26, до 24-та го песна ја гледаш, после ќе речеш дај 10 минути да видиме што има насител, нешто серијата да видиме, во тие 2 минути дор пушташ насител македонецо ти спева, кога ќе видиш македонецо ти има веќе заминато, заврши со песната и сега следва на интересниот дел, сите тука со знамињата, дел знамиња од ВМРО, дел знамиња од Македонија и сега тука ја чекаме големата вест, колку поени ќе освои македонецот на Евровизија и како гласаат државите. Иначе не знам дали знаете, има една апликација на интернет што кажува која земја на која ќе му ги дај поените. Google Maps се вика. И сега одиме со гласањето. Колку поени ни дадоа другите држави? Бугарија 0 поени. Косово 0 поени. Турција 0 поени. Германија 0 поени. Франција 0 поени. Србија не дава 3 поени. Браво, брачо Срби! Ово е успех, ово се прави, брача. Тако е. Сите клават српски знамиња, Вучич го клават тука. Србија ни дава 2 поени. То се нашите православни, да живее Путин, смрт за Зеленски. Украина 5 поени. Предавници, мрж да ги нема. 7 мојбам на тој Зеленски. Клошер, наркоман, пијаница. Чешка 0 поени, Словачка 0 поени. Албанија 12 points go to Macedonија. Никој не клава на Facebook албански знамиња, тие 12 поени дава. Никој не го сподел Вали Ахмети. Швајцарија 0 поени, Австрија 0 поени. Вкупно 12 поени од Албанија, 5 поени од Украина, 17 поени, 2 поени од Русија, 19 поени и 3 поени од Србија со 22 поени. За жал Македонија што требаше да победи, е пласирана на последното место и нема да оди во финалето. Знаев дека овој пејач не треба да оди. Кога ти реков јас Тамара Додевска да оди на Евровизија што еднаш. Кога ти реков Антонија Гиговска да оди со тој мажот му со тесто помочање што го лапна во уста што се сликае. Кога ти кажав дека тие требаше да оди на Евровизија. Кога ти кажав дека Спасен дадеше на убо ќе беше, Јордан Митев дадеше тука ќе имаше евро музика, сите ќе гласае за нас. Чекај са, нели звезда беше овој, нели сите се сликавте. Женската на пејачо му раскинва. Пејачо резил го јади, не си оди по овој аеродром тука, нормални оди на аеродромот во Логоварди следва. Иначе да, и ние во Битола аеродром имаме, не знам дали знаете, Логоварди се вика. Следва на тој. И така Македонија го имаше секој учество на Евровизија, ама за жал сега не можеме да спишиме нова. Ние ќе сменевме нешто. Имавме шанса да победиме, ама не пуштивме песна. Иначе овие години сигурно ќе победивме. Кој се најубај, чекај вака, ти отпаѓаш од игра. Меѓу вас 2-3 чекај. Крени ти малце глата да те видам вака. И вака, пример, ќе се одлучиш, пример, за неја, тоа е тактиката. Почнуваш од најгрдата, да не ја именувам тука, и третираш корпа и гледаш некој джал што ќе дојде за тебе и ќе завршиш кај најубат. Како пример те зедов извини. Се надевам, нема да ми се налутиш. И така јас одам во Охрид еден викенд, пробвам дека не ми успева таму тактиката. Значи, секоја женска што јас ќе ја бендисам, или има дечко, или има добар вид, или има јак диоптер. И како и да е, одам му се пуштам, значи од 7 дена одмор, 5 дена корпијам, никако женска да најдам. Одиш во егоист, корпи јадиш. Одиш во то другото, корпи јадиш. Гледам, не гледам, барам некој совет. Дај бе брат, кажи како да од нешто да слапам, дај ти лапаш барем на другар ме викам. А бе ако гледаш дека не ти оди вака, дека не ики милум, пробај некако силум слапај. Тури му вака во пјачката една шпанска мушичка, нека се растури, нека почнат да му вријат хормоните и сака неки ќе дојде со тебе. И ти почнуваш тука да фаќаш со некои интересни муабети за ВМРО, за СДС и на друго и пополека му ја пика шпанската мушичка, таа се топи во пјачката, ја пие пјачката и веќе сваќаш дека почнува да делува шпанската мушичка, си викаш то бе, хајде моја е. Таа веќе почнува да се трие пополека, почнува некои нерви да фаќаат, почнува да се поти, да се трие, да се поти, да се трие и едно време ти вика јас излегва од дискотеката, ја нема 3 сати. Ти си викаш ајдур да се врати, оти ќе се врати сигурно.
Одам да палам на цигара, гледаше на кола таа кај што влезе на се треси колата. Па добро и одиш, значи си ја платил, иначе не знам дали знаете, едно пакување мало шпанска мушичка 1800 денарја, од квалитетното го земеш. Ти, брат, гледам климаш со глата се смееш, имаш користено, признај. Признај, имаш шпански мушички користено, и јас имам, не дека не. Оди шпанска, и му викаш, сакам да го вратам, рекламација имам за производо. И шо рекламација, шо? Не, ова е за да му работат хормони на женските, да му го туриш. Па деде му го турив, ама му го турив апчето. А то другото му го тури, не му го турив. Зошто не му го тури? Како да му го турам? Зато сакам рекламација, не, ја фате хормоните. Ама има недостаток производо. Не ми кажавте вие дека таа со мене ќе дојде. Значи работата беше некако да ја насочиме со мене да сака, не со друг. Со друг таа и без мене и без да му турам од таа мушичка да сакаше. Фала ви многу што бевте тука, прекрасна публика. Ве сакам сите, се надевам дека ви бев интересен, барем малце на некој дека ве насмеав и се надевам дека ќе се видиме пак. Ако ви остав некаков печаток, G-Vision на Инстаграм, заследете го, фоловнете. Ако ве бендисам како луѓе ќе ве вратам, ако не, нема везе, како и други не ве следат, ви маватам фалоу, нема везе. Фала ви многу, живи, здрави да сте и се гледаме.